Стварно мислам дека треба да има коренити промени во како се постапува во случаи со семејно насилство. Ова е стварно, стварно страшно. Не само во овој случај, имало низ годините повеќе случаи вака анекдотално што сум слушала. Навистина страшно. Не знам што да кажам, останувам без зборови. Се чини дека дури и во смртта крикот за помош на Росица не се слуша, не одекнува, потиснат е од дневнополитички теми, кои не засегаат никого освен партиите и нивните тесни интереси. Би сакале овие блокади, како што гледаме дека стануваат едно општонародно движење веќе во државата. Потребни се измени во кривичниот законик, кои што ќе дозволи насилството према жените, телесните повреди, присила и загрозување на сигурноста да се гони по службена должност. Закон кој што е веќе поднесен и за кој што бараме владата и собранието да го приоритизираат конечно ваквото законско уредување, особено бидејќи го става самиот акт на насилство врз жените на повисоко ниво.